Како што видовме пред некој ден, граѓаните веќе ги преформулираа своите барања. Тие сваќаа дека Зоран Заев не може да се откаже од тиранската платформа, дека ја има превземено, дека има дадено цврсти ветувања. Практично дека можеби е уценет или на некој начин нема излез. И затоа, претпоставувам, се преформулира нивното барање во барање на предвремени избори. Партијата ВМРО-ДПМНЕ и коалиционите партнери на ВМРО тоа го побаравме уште кон крајот на јануари. Ако тогаш СДСМ и нивните коалициони партнери го прифатеа, сега веќе ќе имавме избори и ќе завршеше кризата. Сакам да потенцирам дека кога една партија ќе излезе на избори, ќе каже едно, а потоа ќе направи друго, и со тоа ќе направи крупна изборна измама, треба да очекува дека ќе се соочи со револтот на граѓаните и тоа и се случува на Македонија. Тоа се случува на СДСМ и затоа кризата е пролонгирана. Од овие причини, уште еднаш потврдувам дека најдобар излез од оваа ситуација е да се оди веднаш на брзи предвремени парламентарни избори, заедно со редовните, планираните локални избори, кои што, патем речено, заради чекорите на СДСМ се одложија. И потоа, нека излезат тие со она што го нудат, нека излезат со она што го прифатиле, со тиранската платформа, со се што сакаат, ако граѓаните тоа им го одобрат, ако добијат мнозинство гласови, нека направат влада и нека го исполнат тоа што го наумиле и тоа што очигледно некаде го ветиле.